Во тек е јавниот повик за учество во програмата на годинашното издание на Културното лето Новаци 2017. Со свои програмски содржини може да аплицираат институции, здруженија на граѓани, неформални групи и поединци за проекти од музичко и музичко-сценската дејност, театарската, ликовната, видеофилмската, литературната, фолклорната, како и новите уметности. Градоначалникот на општина Новаци Лазар Котевски вели дека годинава има голема заинтересираност за учество на Културното лето Новаци 2017. Можат да учествуваат секој со свои понуди, зависи од понудите што ги даваат, а ќе започне и Културното лето во август месец, каде што имаме предвидено доста активности, големи активности имаме, како и секоја година, а една од нив е поголема активност е, овој, етно свадбата која ја спроведуваме секоја година, тоа значи дека венчавање на постарите брачни парови кои не можеа да се венчаат во прошлиот систем, во социјализмот, во комунизмот. Ние ова скоро шеста година ќе ни биде и доста успешно ја спроведуваме и затоа има и доста голема, овој, голема заинтересираност. Сите заинтересирани кои сакаат да бидат дел од програмата на годинешното издание на Културното лето Новаци, своите предлози може да ги испратат најдоцна до 20 јули 2017 година, пошто посебна стручна комисија ќе направи избор од доставените програмски содржини. Апликацијата за учество може да се испрати по електронски пат, по пошта или пак лично.